со неговата екипа, односно со театарот Златен Елец, гостува во нашиот град. Театарот кој што годинава слави 4 години постоење, театарот кој што има направено околу 18 театарски представи, не знам дали грешам, ќе ме исправи Бован, театарот кој што едноставно знае што сака и знае каде цели, а тоа се разбира се уште многу, многу години работа и театарска уметност на секаде во нашава земја се разбира и пошироко. Јас му посакувам добар ден на Бован, кој што моментално се вози, односно е во автомобил и доаѓа тука во градот под Марковите кули. Дали се слушаме? Се слушаме, Бован. Здраво на сите што слушаат, здраво до тебе, Николче. Здраво до слушателите на Радио Пелва, цела екипа. Одлично. Еве Димитрина, актерката во представата. Супер. Тамара Стојанова, режисерката на представата. И Ане Блажевски, патува од Битола моментално за Прилеп, го поздравуваме ако не слуша во автобус. Моментално. Добро, значи ќе се начекате во Прилеп, одлично. Јас на почетокот кажав малку, сакам овде тука да ви го честитам јубилеот 4 години, навистина тргнавте, успеавте и одите далеко и далеко и далеко. Така се шири вашата театарска енергија и конечно ќе можат и прилепчани да видат едно ваше уметничко дело. Тоа е театарската представа Грета. На почетокот честитки до вас и се надевам дека и понатаму ќе успеете во ритамот кој што знаете да го ширите, затоа што вашиот независен театар секогаш нуди нешто интересно. Па, Никола, независниот театар значи и борба, затоа што во самиот збор независно, кога станува збор за нешто независно, тоа значи нешто што само обстојува и се мачи и се бори да излезе на патот. Некако таква енергија се собравме сите во театар Златен Елец на се што до сега сме работеле. И само добрата волја и енергија што ја вложуваме самите во проектите и во идеите кои што ги кажуваме и ги предлагаме и ги реализираме, тоа е нешто што не движи сите овие 4 години, затоа што ништо не сме направиле со сила, ништо не сме направиле под притисок. И тоа е најголемата убавина на сето ова што се вика театар Златен Елец и општо независен театар. Затоа што друга е убавината пак кога ќе си вработен актер во театар, затоа што таму си само актер и постојано имаш можност да се сретнуваш со големи режисери, со различни режисери, затоа што во програмата веќе тоа е наместено. Независниот театар има проблем со финансиите, со простор и не секогаш знае со кого точно ќе работи. И најчесто независниот театар е на млада енергија од самата држава. Кај нас досега, еве Тамара Стојановска има 5 представи од како постои независниот театар Златен Елец. Вечерва е нејзина представата, Димитрина, актерката во представата, има 2 представи во театар Златен Елец до сега што сме ги направиле. И тоа е таа енергија што ја собираме по пат на луѓе што не се во институција, имаат време и простор и желба најмногу за да го прават ова целото. Ете така. Да. Некаде прочитав дека почетната цел на вашиот театар е развој на независната сцена на овие простори. Колку оваа почетна водилка ве носи напред? Па пред 4 години кога почнавме, имаше активен, веќе независен театар во Дршалава, но некако после таа година, после короната, почетокот на нашата година, дали за среќа или за несреќа, се случи тогаш и беше одличен почеток. Мислам дека сега веќе после 4 години независната сцена е навистина многу активна. Може би ние и тие пред нас и сите други сме дале храброст за да сите почнат да функционираат така, затоа што бројката секоја година се зголемува на невработени театарџи, што кај нас веќе со години некако е наместено актерите да зависат од институција, од државна институција, а веќе кога гушвата се направила, независниот театар се случи токму кога требаше кај нас, затоа што и публиката го почитува, затоа што некогаш најчесто носи една нова форма што ја нема во државните театри. Тоа се работи и за еден минималистички театар,
кој кажуваме како и преска дека се работи најмногу со голема желба да се направи нешто тоа што сме тргнале да го правиме. Некогаш ни одобриле финансиски средства, некогаш и не ни одобриле, сами вложуваме, но еве успеваме после представите да ги држиме во живот, во функција, да гостуваме на секаде во државава, се пријавуваме на фестивали и надвор од државава, до сега сме учествувале два пати. И некако, не знам, ете, најмногу е кејфот, што се вика, за да го правиме ова, и тоа се носи само по себе работи. Димитринов свој награда покрај оваа представа вечерва што гостува така. Во Прилеп. Кажи ми, на мод награда минатата година во Неготино свој представата да Грета за најдобра актерка, а исто и представата Кенди за најдобри актери. И ете, не знам, некако трудот на крај се вреднува, се случува нешто. Кога сме кај наградите? Јас знам сега театарџиите кога освојуваат награди понекогаш не знам, барем јас така имам чувство, оние кои што се во редовен работен однос, некако како да ги доживуваат на поинаков начин наградите. Е сега, вие кога добивате награда, јас знам дека силата, мотивацијата и кога ќе се слушне, например, името на театар Златен Елец или актерката која што ја игра улогата, јас сепак мислам дека поинаку го доживувате сето тоа. Затоа што да се пробиеш на сцената, на театарската сцена, на штиците кои што живот значат, не е баш така лесно. Така? Данес снимавме мрежа, слушаме? Да, снимавме малку мрежа. Сакав да прашам околу наградите. Да. За независен театар значи секако многу наградата, затоа што целата екипите со своја пот, со свој труд, секој и да игра во представата и да ја режира, правил уште неколку други работи за представата, вложил од себе голем труд, и ете на крај кога се добива награда, може би затоа значи многу повеќе наградата, затоа што сепак тоа е една скептичност кога работиш независна представа, колку тоа ќе ти се исплати на крај, ако веќе не си бил предходно во независен театар. Но мислам дека до сега со сите што сме соработувале, сите виделе дека тоа е само еден простор за себе изразување и за сите заедно да покажеме дека можеме и надвор од институција, но сепак еве зависни сме од институциите, мора да ги играме некаде представите. Но сакам да кажам, нашата желба и нашата организација заради тој момент на крај наградите значат многу, многу, многу повеќе отколку ако добијам награда од друга представа каде што не сум правил ништо друго освен улога. Така. Ајде малку на кратко сега да се запознаеме и со она театарска представа за која што вие се упатувате кон настука во Прилеп. Прилепчани ќе ве гледаат вечерва во театарот Војден Чернодрински. Може ли накратко за што станува збор театарската представа Грета? Тука имаме и режисерката и она која што моментално вози ја вечерва ќе игра. Еве да Димитрина да ја препуштиме да зборува за својата улога. Добро, само внимателно, само внимателно. Да. Јас покрај тоа што сум задолжена за Грета, за улогата, сум задолжена и редовно за Грета и цела екипа да стигне безбедно на секоја дестинација. До сега успешно било тоа. Машало. Кога станува збор за представата, мислам дека една представа која што е многу... Се влегуваме во тунел, може би ќе снимаме речва. Накратко ќе снима, да. Добро. Ќе ве снима, ама тука ќе се вратиме повторно. Ајде. Само кратко. Се слушаме повторно. Да, се слушаме, се слушавме и додека бевте во тунелот, обично. Обично има многу баш пријем кај публиката, се работи за театарски процес, како режисери поставуваат еден ист текст со различни актери и прикажани се типови на режисери, типови на актери како работат во процеси. Комична, лесна, истовремено и захтевна и тешка представа, затоа што работиш на 8 лика истовремено,
и многу се радувам што после долго договарање конечно се реализира гостувањето во Прилеп и представата беше распродадена уште пред два дена. А тоа покажува интерес за Грета и ние уште сега веќе размислуваме да договориме и следна изведба затоа што многу пријатели остана без купени билети. Така што се надевам дека ќе имаме можност Грета не само вечерва, туку да ја играме и почесто во театарот, од каде што јас и Боби сме ја започнале постои театар Злата Кивица, официјално вечерва прв пат гостуваме во театарот, каде што навистина ете почнавме. И Тамара исто е од Прилеп. Супер, само Тамара да ја прашаме режисерката колку е задоволна од целокупниот процес на оваа театарска представа и што очекувате како режисер и колку сте задоволни од овие дечки од Златен Елец. Нашата представа баш зборува за театарот и за процесот и мислам дека во оваа представа се гледа и нашиот процес внатре. Јас сум презадоволна и од Димитрина и од Ане и од Лука Тошев и Дина Јашари кои што работеа со мене на музиката за представата. Имавме интересен, долг, па и тежок процес. Тоа е Грета е моја прва представа и се работеше и предходно со друга актерка, па после ни дојде Димитрина и процесот некако траеше многу долго, но мислам дека сето тоа на крај се ше биде. Јас сум презадоволна од сите досегашни реакции и од сите мои соработници во представата. Одлично. Да се надеваме дека и вечерва ќе добијате многу овации на театарската сцена. Ти благодарам за ова твое кратко исцрпно прикажување на представата. Бобан, пред крајот на разговорот, затоа што знам дека и вие сакате што побргу да пристигнете тука, ве очекува и мини подготовка пред стартот на представата. Сакам на крајот да ни ги кажеш плановите на вашиот независен театар, што да очекуваме во иднина, дали повторно Прилеп ќе биде дестинација, знаеме дека Грета сакате да играте и втор пат и трет пат, дај Боже и сто пати да се играат вакви представи, кои се плановите на вашиот театар? Па моментално сме фокусирани на изведбите на се до сега што сработивме и остана да се игра во театар Златен Елец. А остана голем дел од представите. Еве Грета во март прави 2 години од премиера. Вечерва е 14-та изведба. Играме следно на 8 март во Драмски театар во Скопје представата Кенди што победи на фестивалот МОТ. Зедовме награда Биш. Прв пат ја играме после фестивалот. Потоа на 11 март во театар комедија ги отвори вратите исто за нашиот театар за една представа Добри луѓе која што матично ја играме во Велешкиот театар и ќе имаме изведби и на другите представи моментално вечерва исто колешката Надица Петрова има стендап комедија во Скопје имаме два настани од театарот и сакаме да го одржуваме животот на представите, па полека со тек на времето да работиме и нешто ново. Еве со наградата за МОД треба да работиме представа во Скопје, таму во октомври или ноември. Тамара треба да режира. И така, оставаме да се изненадуваме по пат и да ги одржуваме представите во живот, како што кажав. А вечер прилепчани ќе гледаат една представа која што навистина се сработи со многу љубов. И еве за 2 години да се одржи една независна представа, тоа навистина е успех. И не само оваа представа да се одржи и независниот театар е успех во нашава земја. Добро, ние разбираме дека идите на кај нас и дека вака може да ни биде и проблем и интернет мрежата. Се надевам дека барем за некој момент повторно ќе се конектираме. Добро. Ги разбирам сите овие интернет врски, попатте.
не откриваме. Така. Бобан, јас ви благодарам за овој разговор, направивме напори и да, се слушаме, малку имаме проблем со интернет врската. Да. Пред крајот на овој разговор сакам да ви посакам на вистина успешна работна година, да освојувате безброј награди, да секогаш да го прикажувате вашето искреното, емотивното, затоа што знам дека такви сте по природа и нема тука бегање. Златен Ленец, знам дека ќе ги ужива сите представи кои што ќе ги сработи и навистина вечерва да се представите онака како што секогаш се представувате и дај Боже повторно кога ќе се чуеме да станува збор за некоја навистина уште поголема награда која што ја освојувате ти и твојот тим. Поздрав до тебе, до оној кој што ве носи во прилеп и оној кој што е режисер на оваа представа и чепка во телефонот. И ви благодарам многу. Интернет врската ни е така таква каква што е, но се надевам дека успешно слушнавме што и како ќе работи овој независен театар. Благодариме, Никола. Поздрав од нас до сите слушатели. Благодариме до Прилепчани за интересот и се слушаме наредна прилика, а се гледаме вечер. Така, секој е добро, ви посакувам, имајте убава театарска вечер, значи почитувани наши радио и фейсбук гледачи, тоа беше Бобан Николовски, Алексовски, добро, убаво да пристигнете тука и да си поминете прекрасно вечерва, Војдан Чернодрински театар, Војдан Чернодрински, сите на Грета, кога веќе станува збор за оваа представа, и кога веќе ни кажа оние кои што ја создали, оние кои што одлучиле да се прикажува оваа представа, зошто да не појдете 19 часот да уживате и да си поминете едно прекрасно театарско искуство заедно со Златен Елец. Ние продолжуваме и понатаму, слушаме одлична музика, се разбира, уживајте со Радио Пела во позадина, нешто што секако ќе уживате ако го слушате. 96,8 FM.